Dobro večer, vo ТОП Тима на ваша страна. Тима на вечерашната дебата се председателските избори. Кандидатите се веќе познати, но што може да очекуваме? Вечерва дебатираат Ненад Маркович, политиколог и универзитетски професор, Сашо Кликовски, аналитичар и Роберт Несими, аналитичар. Добро вечер. Добро вечер. И добре дојдовте во ТОП Тима на ваша страна. Пред да почнеме да ги анализираме и кандидатите, и партиите, и изборите што предстојат за председател на државата, да ја видиме изјавата на Филип Рикер, кој за две недели станува помошник американски државен секретар и денеска беше во посета на Македонија, каде што се сретна со премиерот Саев, представници на власта, но и со представници на опозицијата. Еве неговата главна порака од престојот во Македонија. Проширувањето е клучен двигател на политичките и економските реформи необходни за квалификување за членство во западните институции. Соочувајќи се со внатрешните и надворешните предизвици, мора да останеме фокусирани и да ги унапредиме целите за потранспарентна и одговорна влада, владеење на правото, слобода на медиумите и ангажирање на граѓанството. Овие столбови се необходни за да се изгради отпорност на негативни влијанија од надворешни актери кои сакаат да ги задржат земјите од западниот Балкан поделени, кршливи и ранливи. Клучот на ваквите трансформации и аспирација на овие земји е лидерство, храброст, визија и подготвеноста да се преземе политички ризик. Нешто што го видовме дека го направиат двајцата премиери на Грција и Северна Македонија. Вртењето на југоисточна Европа како тема на денешниот собир, историскиот преспански договор е одличен пример за тоа. Овој договор го отвори патот на Северна Македонија да се зачлени во НАТО како 30-та членка. Успехот на преспанскиот договор е завет за она што напорна работа и компромис можат да постигнат ако индивидуалните лидери покажат такво лидерство. Премиерите Ципрас и Заев и министрите за надворешни работи треба да бидат пофалени за ова историско постигнување. Верувам дека другите лидери на Западниот Балкан земаат пример од ова искуство. Тоа покажува дека длабоките историски конфликти можат да бидат надминати. Да, тоа беше Филип Рикер, поранешниот американски амбасадор во Македонија, добар познавач на Македонија, или како што го нарекоа некој од медиумите тука на Балканот, американскиот човек за Балкан. Марковиќ, како гледате ова посета на Рикер и неговата нова позиција? Тој од Македонија практично испрати порака кон другите балкански лидери. Дали ќе биде во фокусот Македонија на неговиот ангажман или Балканот генерално? Верам дека нема многу да биде веќе во фокусот, со обзир дека останува само да се доработи на што веќе започнато. Не зборувам од аспект на тоа какви последици ќе има по општеството. Зборувам повеќе во смисла на политичка стабилност, која е релативно известна со тоа што мислам дека Македонија се извади од овој ланец на непосакувани верижни реакции на Балканот кои може да дојдат. Рикер заборави до некаде да спомени Босна која е врзана во оваа приказна. И тоа да не се лажеме дека тоа е само второстепен судир во однос на што е примарниот проблем после решавањето на спорот меѓу Македонија и Грција, тоа е односот помеѓу Косово и Србија. И во таа смисла видовме дека има дури закани да американската војска се повлече од Бонстил, што е веројатно порака за Харадинај, да биде малце покооперативен во целиот процес. И мислам дека напорите ќе бидат насочени тука, што е подеднакво тежок, ако не и потежок проблемот помеѓу Македонија и Грција, затоа што јас на се уште не гледам дека постои некаков заеднички терен да се постигне некаков компромис меѓу двете страни, со или без размена на територии. Добро е што тоа нема во таа мера веќе да влијае на Македонија какво год решение да се изнајде за косовскиот проблем, ако воопшто се изнајде. Така да мислам дека Македонија ќе биде само третирана во смисла на некаква контрола на штета или евентуално контрола на некакви трусни последици кои може да следат после преспанскиот договор и договорот помеѓу Грција и Македонија, односно евентуално да не излезе од колосек политичкиот процес. Шансите за тоа се сега веќе помали. Тоа не е никогаш невозможно на Балканот, а Босна е една посебна приказна која секогаш на некој начин се врзува со судбината на односите помеѓу Косово и Србија како вид на игра со залог нула или zero sum game помеѓу србите, башњаците, албанците и другите народи во регионот. Се надам дека ние сме надвор од таа опасна зона на ваков еден домино ефект.
Па мислам дека Рикер во таа смисла најмногу ќе се посвети на проблемот меѓу Србија и Косово, за кој е, имав прилика да бидам ревјуер на еден труд научен кој го разгледува историјатот на диалогот помеѓу двете страни, од оно што можев да го прочитам. Сосема случајно за вечерашнава тема се поклопи. Гледам дека во суштина тоа е во тотален застој и не знам од каде би се тргнало. Не си ми како вам ви изгледа оваа порака на Рикер и можна ли е надминување на тој застој на Косово? Прво една забелешка за најавата за председателските избори, има и трет кандидат, вие имате само 20. Да, ја не го спомна Блерим река, кој што, колку што знам, денеска успеа да ги собира потребните 10.000 потписи. Исто така и тој е професор, така да ќе биде професорка битка, меѓутоа меѓу тројца, не меѓу 20. Што се однесува до изјавата на Рикер, исто и јас го читам, дека повеќе во насока на проблемите помеѓу и нормализација на односите помеѓу Србија и Косово, пошто кога се вика Западен Балкан, освен нас, тоа е единствениот друг нерешен проблем, а како што знаеме, у последните месеци има доста тензии со обведувањето на 100% даноци од Косово спрема Србија и така натаму. Меѓутоа, кога збориме за американската надворешна политика, сакам да истакнам дека откако е Трамп председател, оттаму доаѓаат некои конфузни пораки. Како што знаеме, има некоја спрега меѓу Трамп и меѓу неколкуте департаменти, меѓу другото и State Департаментот. Како што знаете, оттаму се заминати некои долгогодишни дипломати, па го смени Рекс Тилерсон, кој беше првиот така. Да, но кон Балканот не гледаме по-конзистента е политика. И во, викам, не само во Стейт Департаментот, и во другите департаменти, значи Трамп воведува некоја нова политика, која не секогаш е иста во тоа што мислат, да речеме, тие стручни служби во тие департаменти, вклучително и Стейт Департаментот. Така да не знам дали ова, како да ја толкувам ова порака на Рикер, дали доаѓа од Трамп или дали доаѓа од Майк Помпео, што е неговиот сегашен Стейт Департамент, пошто знаеме дека традиционално американската политика во Европа била да нема менување на границите, а тоа што подразбира договор меѓу Србија и Косово, зборува баш за тоа. Така да, не сакам да давам некој заклучок, сакам да почекам уште некој време. Од друга страна, обично ваквите ситуации се решават, прво се дига тензијата, со ова, со воведување на даноците, 100% данок од Косово спрема Србија, мислам дека обештетена се зборува некоја бројка 300-400 милиони евра годишно српската економија. Да, големе штети, и тој ги повика да... И тоа, значи, може да биде аргумент плюс за Вучич да каже дека не може да продолжиме во ваква ситуација, мора да дојдеме до некој компромис со Косово. А што ќе биде тоа? Кликовски, да, Балканот не е само Косово. И само да додавам исто така дека тоа не е само спрега меѓу Трамп и старите, да речам, политиките на САД, туку и меѓу Трамп и тоа што е барем официален став на Европската Унија или најаките нејзини членки. Балканот е многу покомпликуван. Брисел, денес читав нека оценка дека гледа Балканска пролет. Вучич го нема само Косово, ги има и протестите, Црна Гора, Балканот е, навистина го очекуваат многу тензи и непредвидливи ситуации. Но она што Рикер попладнево исто така го каже, што се однесува за Македонија, нагласи дека имал средба и со Мицковски, не само со Заев, и дека добил уверување оти ќе се спроведуваат реформите и нема да има пречки на патот кон ЕУ и НАТО. Дали тука тој ја завршува неговата мисија во Македонија? Значи, првото прашање беше дали Фил Рикер испрека порака кон пошириот контекст и што тоа значи. Позицијата на Фил Рикер секако да се грижи за Европа и евроазијските прашања, што е многу пошироко од Македонија. Меѓутоа, за мене е многу значено што Фил Рикер почна одреден активност од Македонија.
и што по моја длабоко верување Филике е голем пријател на Македонија. Надвор од неговиот амбасадорски период во Македонија 2008-2011 година, Филике беше во амбасадата американска за време на Косовската криза 99-2000, која служеше како прес-секретар со Кристофер Хил. Мислам дека е голем познавач на Македонија и покрај тоа што јас не се согласувам со некои негови политички гледања, мислам дека е голем љубител, заљубен во Македонија. Значи, неговиот избор да почне во Македонија не е само поврзан со преспанскиот договор, туку со неговиот обш став према Македонија. Дори и после заминувањето од Македонија, вклучувајќи последната негова служба во командата на НАТО во Штутгарт, повторно беше поврзана со Македонија. Уште би сакал да потсетам дека он е најверојатно архитектот на првите преспански разговори во 2008-2009 година, после Букурешкиот неуспех, кој ги воде тогаш Папандреу и Груевски, повторно во Преспа. Првата средба нивна. Првата нивна средба беше во Преспа, значи не е случајност Преспа, Преспа има многу символики кои не се случајни. Така да ја не би гледал посетата во тоа што Македонија нема веќе да биде проблем, туку сепак одредено признание за Македонија. И мене ме радува што после подолго време во State Department нова позиција ќе има еден човек што е толку разбира Македонија и што толку ја цени Македонија. И тоа е многу важно за некои работи што ќе се случуваат понатаму во разврската. Верувам дека дел од аргументите што ги изнесува во поддршка на преспанскиот договор е официален став на Вашингтон. И јас не гледам во неговиот избор конфузија меѓу Трамп и State Department-от. Филике е континуитет на американската надвршна политика. Да. Политика. Он е во регионот од 99-та година, може би порано, така што мислам дека е одреден континуитет. И голема е сека што го имаме него одговорен за Европа и за Евразија, бидејќи сепак има едно релативно добро разбирање за Македонија, за Косово, за Србија, за другите земји околу нас. И сега за она што сме тука вечерва, за нашата главна тема, председателските избори. Веќе се тројца, како што нагласивме, но ќе се задржиме на Пендаровски и Силјановска и СДСМ и ВМРО-ДПМН, СДСМ и ДУИ се решија за непартиски кандидат, надпартиски кандидат. Зошто? Според вас. Не знам колку ми е драга да речем условно таа кованица надпартиски или непартиски кандидат. Тоа е тоа што партиите го кажуваат. Иако Пендаровски ги брани политиката. Тоа треба да ви освои некаква символичка територија која е надвор од традиционалните партиски гласови и осим таа вербална некоја нота нема некој друго значење, бидејќи вие кога ќе влезете и кога ќе бидете поддржани од одредена партиска машинерија, вие можете да тврдите дека сте непартиски или надпартиски кандидат, всушност вашиот политички бекап доаѓа или од одредена политичка партија која има свој политики, која има свој интерес да утре синхронизирано ги застапувате ставовите кои ги застапува и таа партија помалку или повеќе. Не знам дали тоа би требало да значи кога ќе употребиме надпартиски или непартиски кандидат, дали тоа би требало да значи дека можеби утре ако некој ти таков кандидат нели освои председателска позиција, ќе има можеби една поголема дистанца, се покажа дека тоа не функционира баш така. Овие не се прв пат, немаме ние надпартиски или непартиски. Сите изминати избори практично. Сакам да кажам дека се одлучуваат. Можеби малку беше. Да. Можеби малку се преценува значењето или се митологизира значењето на тој, но добро. Тоа во политичка кампања има своја употребна вредност. Во смисол да заземете определен терен кој нели луѓето кои не се стриктно врзани за определена партија би го препознале, би земале од неопределените гласови и така натаму, што е всушност и добра тактика, особено во случајот на ВМРО-ДПМН, каде што
Мислам дека професорката на своето конто ќе донесе гласови кои јас не можам да проценам колку се, може би се 10, може би се 50 000 гласа, тоа ќе окаже денот на изборите, кои сигурно ќе не би го ВМРО-ТПМН не би ги добил кога да одеше на пример со Владко Ѓорчев. Така да ова јас незината кандидатура јас ја гледам како обид на ВМРО-ДПМН повторно да се приближи до либералниот центар и до неопределените гласачи кои нели не би гласале за СДСМ или се разочарани од СДСМ или едноставно се неопределени или политички пасивни и да контира, да речеме, не знам, некаде меѓу 30 и 50.000 гласа сега ова е сепак спекулација, ќе мораме да видиме колку на крајот ќе бидат. Во случај да нели кампањата биде добра, да сето тоа помине како што треба и така натаму и така натаму, но тука има и други проблеми кои понатаму би ги спомнал, затоа што гласачкото тело на ВМРО е како никогаш хетерогено и разбиено на многу кампуси на кои треба да им се додворите во политичката кампања. Кликовски не гудува, виднаш? Значи, мене во теоријата на политиката вели дека директни избори водат кон концентрирање на два кандидати. Да. Во поделено општество како Македонија, кое е поделено и по етничка, и по партиска основа, директните избори значат дека водечките партии мора, не зашто ни сакаат, туку мора да размислуваат за кандидати кои ќе бидат над нивните табори, и затоа е надпартиски, нели? За да се обид, пошто нивните табори не се доволни, ќе мора да изберат кандидати кои има некаква шанса да освоат гласови од ово поделено општество. Од независните, од етничките албанци, од ова или оно гласачко тело кое традиционално не гласа за таа политичка партија. Ние тоа го веќе на локалните избори за градоначалници го имаме како воспоставена пракса. Значи во повеќето мешани градови, општини, веќе не е возможно да се избере кандидат кој ќе нема поддршка од неколку партии од различни етнички потекло. И тоа е сега истото. Двете партии се одлучија за кандидати кои најверојатно може да апелираат да привлечат гласачи над нивното стандардно гласачко тело. Јас не би се секирал за стандардните гласачки тела, бидејќи кога политичките партии ќе се одлучат, предпоставката е дека најголем дел од симпатизерите на тие партии ќе се одлучат за кандидатот која партијата го избрала. Битката е за сите, особено кај ВМРО. Битката е за сите останати. Така. Битката е за сите останати, пошто партиските тела на двете водечки партии СДСМ и ВМРО-ДПМН не достигнува до бројката што е потребна за цензус. Дури не цензусот. За цензус на председателските избори. Значи, неминовно е да они, значи, не зашто они тоа го сакаат. Току затоа што, ако сакаат да успеат, мора да изберат кандидати, што ќе бидат апилинг, кои ќе бидат привлечени за гласачите кои не се ВМРО-ДПМН и не се СДСМ. Не мислите тоа? Мислам дека коментиравме два различни феномена истовремено. Моја е забуната, моја е вината. Едно е прашањето, зошто го правите тоа кога кандидирате некого? И во таа смисла употреба на фразата или на партиски или непартиски. А сосема друга е позицијата од кога таков човек ќе биде избран, колку он може да има независност во однос на партијата, што зависи од неговиот интегритет. Да, се согласувам апсолутно. Особено кога сте во опозиција гледате да оптимизирате. Да, но дека не е ВМРО-ДПМН, мислам. Не е од ВМРО-ДПМН. Сега е, може не бил. Ја не се согласувам дека не се партиски кандидати, али сакав да се осврнам на нешто друго. Терминот консензуален председател, кој што тоа е репи, другиот момент консензуални. Да, оксиморон. Што, кој што сметам дека во вакви услови е безмислен, тоа е измислен збор. А зошто викам така? Кога имате консензус, значи се договараме за едно и тоа станува одлука правосилна. Во овој случај, значи, кај нас председателот се избира на непосредни избори. Вие може да се договарате колку сакате, на крај одлучуваат граѓаните дали некој ќе стане или нема да стане председател. Така да тоа веднаш паѓа во вода. Значи, еве да речеме конкретно, јас мислам дека Блери Мрека ќе освои најмногу гласови кај албанците.
Така, и со тоа албанците викат дека јас сакам овој да биде председател. Како може тогаш Тево Пендаровски да речеме, да каже дека јас сум консензуален на сите? Значи, нема смисла, пошто изборот е директен од граѓаните. Тоа би имало смисла ако се избираше, например, во парламентот. Значи, таму се едноват партии, градат некој консензус, да речеме 80 гласови, и викат ова е консензуален, пошто се повеќе. Да, но значи, сада сам и... Втора работа... И дуи велат, ние не, го направивме. Извини, добе, може само една... Тие може правиле консензус меѓу себе, може на ali, не може тие да зборат во име на целата држава, значи, дека ова е консензуален дуи председател. Дуи сада сам може да зборат за зеднички кандидат. Да. Бидејќи они не го представуваат општеството, не може да биде консензус на општеството. Да, точно. Оксиморон е избори и консензус. Да. Бидејќи консензус не може да се постигне на избори. На избори има двојца кандидати, тројца кандидати кои се надпреваруваат и еден победува. Консензус значи дека без избори седнуваме, се договараме, дури не се договориме, да. Кој ќе биде решението? Или ако се избира во парламентот, тогаш може да зборам. Сега, сакам да додавам друга работа. Тие може би мислат, еве да речеме, на тоа дека имат конзензуален кандидат. Меѓутоа, ја сметам дека во овој случај и тоа не важи. Зошто Стево Пендаровски, например, беше кандидат на СДСМ и пред 5 години, и тогаш викаше дека, дуи викаше дека тој не е конзензуален, дури има списоци да видиме. Тогаш не беше конзензуален, да, сега е, нема врска. Според мене тој е кандидат на СДСМ. Тој беше кандидат во 2014, тој беше носител на листата на изборите во 2016. И ако се прашуваше дуи од сите кандидати на СДСМ, тој е најнепожелен. Токму поради ова зашто го одбија пред 5 години. Значи, јас мислам дека кај дуи многу полесно би поминало да беше кандидат Радмила Шекеринска, Оливер Спасовски, Никола Диме, било кој него Стево Пендаровски, што ме упатува на тоа да кажам дека тоа е избор на СДСМ и дека дуи нема друго чаре и мора да го подржи, зашто се плаши да излезе сама на избори да се мери со опозиција. Ова моја... Вчера Артан Груби изјави дека кандидирање на Албанец за председател е залудно, бидејќи нема шанси да победи. И тоа откај е едната причина тие има, да кандидира, на парламентарните да избори да Дуј имаше кандидат, имаше листа во изборната единица 4. Кешон е залудно. Да. Сега стана залудно, порано не беше. Плюс не може да се каже однапред дека не може да победи. Откај знаеме сите од нулата. Една контрапрашање, сколку што се сеќавам на анкетите, Стево Пендаровски од сите кандидати на СДСМ имаше најголема подршка меѓу етничките албанци. Споредно со Никола Димитров, Радмила и... Ја верувам дека е тоа точно, значи кај албанците да. Јас викам кај структурите на Дуи. На Дуи, да. Мислам дека тоа го коментирате, да, да. Нека албанците општо. Зашто многу е потешко да го продават него кај неговите гласачи, него било кој друг од СДСМ. Јас и така ве разбрав дека коментирате дека кај Дуи. Да, не кај албанците, него кај да речеме земајки го изјавите на Стево Пендаровски во минатото за Дуи. Па и на Стево за Дуи, и на Дуи за Стево во 2014. И особено не работи во прилог на овој конфликтот кој изби меѓу Дуи и СДСМ пред, непосредно пред кандидирањето на Пендаровски. Тој конфликт кој очигледно горе на врвот на партиските елити пробува да се држи се уште, тој брак некако во функција, веќе во базата почиња да се распаѓа, не зборува баш во прилог дека до тој консензус се дојде на лесно, нити дека тој брак особено добро функционира. Меѓутоа, друга страна... Колку беше тоа фарса? Да. Колку беше вистински? Јас не можам да кажам дали е фингирано или не е. Меѓутоа, не одеше од пиар аспект, воопшто не одеше во прилог, од аспект на односи со јавност, од аспект на некаков политички маркетинг, не одеше во прилог на тоа да јас лично поверувам дека Стево Пендаровски помине како кандидат лесно. Не мислам дека конфликтот беше заради него, меѓутоа сакам да кажам дека општата атмосфера која се створи меѓу двете партии и конфликтот помеѓу посебно Мухамед Закири нели и Дуи, создаде една атмосфера дека таму нешто дефинитивно пука по шавовите. Така да беше изненадувачки да во изден прочитате
е, како се случува еден огромен конфликт и потоа дека Пендаровска не веќе во Питок имаме да се да мора, да не мора, да и тоа се случуваше пред 5 години. Не мора да значи дека е фингирано, може е тоа дел од пазарењето. Не, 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 може да е дел од пазарењето за за кандидатот. Иначе што се однесува на тоа дали се надпартиски кандидати, теоретски може да кажеме, практично мене не ми изгледа такви. Еве, на пример, во случајот на Стево Пендаровски, тој беше кандидат на СДСМ пред 5 години, носител на листа. Од овие 30 партии што го поддржаа сега, 70% пред 5 години беа со Ѓорѓе Иванов. Така? Да. Значи, како може да е нивен кандидат? Партиите на оцинството. На турците, да, значи, Сојуз на Роми, Демократска партија на турците, Дом на Лилјана Поповска, има таму еден куп партии, не знам, со по 1000 гласови. Тие СДУ на Лазар Елиновски, нели? Така да, како може да е нивен кандидат? Според мене, тој е кандидат на СДСМ, во практична смисла, викам. Гордана Силјановска е кандидат на ВМРО, значи ВМРО тоа во крајна линија мислам дека и Блерим положен... Река е кандидат на и Блерим Река излезе као независен и го поддржаа Алијансата и Беса, така да практично тоа е кандидат на Алијансата и Беса. И не знам колку може да покаже било кој од кандидатите колку е надпартиски или непартиски во кампања. Во кампања гледате да го оптимизирате гласовите, да се додворите кому можете, и тоа е секаде така. Многу е побитно она што со Клековски го говоревме, да покажете после тоа дека имате интегритет, од кога ќе бидете избрани, што е потешкиот дел на приказна. Меѓутоа, во историјата сите тие кандидати имаат одредени несогласувања со тие што сега ги предлагат. Блеем нека нема ДПА, односно, извини, Алијанса Беса потеко. Не, па овие се млади партии, не може Годан, да имат потекло. Гордана Силјановска нема ВМРО-ско портфолио. Потекло, условно да кажам. И вероятно, други Стево во ниден момент, он на изборите се появаше кандидат, ама во ниден момент не се интегрираше во структурите на... Не. Да, тој формално и натаму не е член на СДСМ, но ги брани не можеме Можеме да збориме дека во обидот на партиите да ги привлечат кандидатите, се извинам, гласачите, што не гласаат стандардно за нив, сепак се одлучија за во моментот најнезависните фигури што се близко до, до нив. Верам дека во сите три табори таа одлука беше заснована на кој, кој е најблиску до нас, може да привлече најмногу гласови, дека сепак анкетите и расположението на граѓаните, вклучувајќи македонци, албанци и турци, придонесе на ваквиот избор, пошто предпоставам дека ако се прашува само партиските структури, друго ќе беше. Изборот ќе беше малку поинаков. Немаше да биде ваков. Колку држи тезата дека партиите се свесни дека се намалува довербата на гласачите во самите партии. И тоа е една од причините. Супер, од една страна, се, да. Од една страна имаме едно стандардно гласачко тело, особено кој ВМРО ДПМН, кој не осцилира многу. И дали самото паѓање на недовербата е плюс аргумент да се побараат кандидати кои се... Една од причините да ги оптимизирате гласовите и токму и неизвестноста на цензусот. И вие одите точно како тој кандидат кој може да ви покрие, како што кажавме 1000 пати до сега, дел од оние гласови на кои, кои не би ги добиле со тврд партиски кандидат. Така. И тука имате, и кај двете големи партии имате горе-долу слична игра. Мицковски сака да се покрие со оној корпус на независни гласови кои професорката Силјановска може да го донесе. Јас реков, не знам колка е тој корпус на гласови, но постои, верувате дека постои. Во Скопје веројатно е битен. Да, во Скопје сигурно битен. Тој може да биде 10, може 20, а може да биде и 50.000. Бидејќи знаете како кога контирате на председателски избори, никој нема да навлага во анализата дали тие гласови биле од вамо или од таму, него ќе рече ние освоивме волку гласови. Што треба на Мицковски на кој позицијата му е се уште фрагилна во партијата да му ја забетонира и да рече: „Видете, ние добро поминавме на председателски, победивме, не победивме, не е битно. Имаме толку гласови, можеме да, јас сметам дека сум после толкав корпус на гласови освоени, легитимен председател.“ И во таа смисла, мислам дека немаше подобар избор од Гордана Силјановска. Во таа смисла, мислам дека добро изигра.
верувам, пробувајќи колку толку да се доближи до политичкиот центар гласови кој Груевски ги губеше активно последните години. Он се оддалечуваше и одеше кон радикално десни гласови цело време. Ова е обид да се вратат малку кон политичкиот центар, што е, по мене, добар маневар. Иако ме чуди, многу ме изненадува, тотално сум изненаден дека дел од луѓето од бойкотирам, тактиката на референдумот на Мицковски сега му се врати како бумеранг. Дел од луѓето од бойкотирам сега водат активна кампања против Гордана Силјановска. Нешто што јас не го очекував. Иако самото движење бойкотира, но на она што не го знаеме колку се тие гласови во бројки. Дали се само гласни на социјалните медиуми, ако другите гости имаат бројки, евентуално, ако не знам како тоа може да се измери, може да зборуваме, или се само гласни на социјалните медиуми. Значи, тоа е веќе едно цело многу силно движење, особено на Твитер и Фейсбук, каде што активно се заговара, дури со погрдни зборови за професорката Силјановска, да се бойкотираат изборите, дека таа е, не знам, соросоид и така натаму, што е чудно затоа што тоа се истите профили кои бараа бойкот на референдумот. Не сите. Од друга страна, само ова да го додавам, извини Сашо, СДСМ пробува да се покрие исто така во председател, евентуалниот пад на рейтингот, или неможноста да извади гласови колку што би извадиле, не знам, на парламентарни избори, така натаму се албанските гласови. И тука бројката од референдумот на оние гласови кои беа замислам дека е далечна и голема, така. Да, мислам дека таа бројка од 610.000 албански партии беа да. За референдумот. Сега не се сите на страна. Сега не се сите. Да. И прашање и мене она што е голем прашалник за мене, може вие подобро знаете, е во момент политичката потентност на ДУИ. Ако ДУИ не му испорача барем 50.000 гласа на СДСМ, тие се во голем проблем, во смисол, независно каков ќе биде исходот на председателските избори, они се во голем проблем потоа во функционирањето на самата коалиција. Тешко се број, тешко се кажува, ќе има само проценки, бидејќи видовме дека ДУИ страшно потврли на референдумот. Ако им се случи втор пат, мислам дека потоа тој брак ќе биде на уште постаклен нос отколку што е сега. Така да ДУИ, ако не го одработи добро теренот за председателските избори во корист на Стево Педановски, независно дали пред 5 години го сакан или не, тогаш таа коалиција ќе има огромни проблеми по председателските избори. Кликовски, прашање? Ние во дневно фменове, значи ние 27 години имаме исклучително ниска доба во политичките партии. Таа се движи меѓу 25 и 30%. Генерално, што е најниска од сите други институции. Значи, нема друга институција, организација, форма со толку ниска доверба на граѓаните. Како политичките партии решават недовербата кон нив? Со, така се вика, ново дете. Овие не се баш деца, ама со ново дете. Не се ни нови. Нови се, Гордана, ја нема во политиката подолго. Стево исто хибернираше од 2014, малко се појави сега со НАТО, ама генерално политички хибернираше. Добро, го имаше и на изборите парламентарни. Блеем века, после амбасадурата, беше доста пасивен во политичка смисла. Го имаше во некоја емисија. Да, но никогаш не се профилирал. Имаше период на хибернација. Не, значи, генерално се релативно нови деца. Условно кажам, без скорешни скандали, без скорешно трошење нивно употребно, баш ке ме интересираше како е за се може Олива Спасовски, например, да го кандидира. Со три убиства за еден викенд, кои ќе останат полурешени, полунерешени, со протести на родители за киднапирани... Мислам дека е без... Со бегството на Груевски. Мислам, тоа беше пред неколку месеци. Зборам за ово што било од јануари наваму, значи да не збавам што било минатата година. Значи едноставно ке нас политиката веројатно ги троши луѓето кои се на активни политички функции многу брзо. И постои на неминуваност да се продуцираат нови деца, постојано во обид да со нивната неиспелјеност, условна неиспелјеност, да се привлечат гласови. Овде кон водењето на кампањата на бойкотирам, точно бойкотирам не сме да се поцени, бидејќи се поцени за референдумот и се случи оно што се случи за референдумот, не сме. Меѓутоа има една. Значи тие може да ти повеќе да направат штета на ВМРО ДПМН и на Силјановска. На штета на целиот процес. На целиот процес. Ја мислам дека кампањата против Гордана Силјановска не е против ВМРО ДПМН, е против процесот. За да се стигне до минирање на
процесот. Мора и кандидатот може да го направи. Мора да ги обесхрабат ВМРО-вците да останат дали има некакви проценки колку тие гласови би можеле. Притоа, главниот аргумент дека Гордана Силјановска е соросоид, а Георги Иванов, кој е идол на бойкотиран, беше на иста позиција во СОС. Значи, тука не е валидно кои се аргументите, па Георги исто беше во СОС. А има огромна временска дистанца. Веројатно е подолго од колку Гордана, пошто Гордана беше пет Георги во СОС, во период кој беше поактивна. Сакам да кажам, таму не е целта Гордана и ВМРО да помене, целта е да се обесхрабат ВМРО да помене, пошто тоа е формулата за пропагање на изборите. ВМРО да помене доста на дома. Ако може да додам, значи тоа бойкотот според мене во референдумот имаше успех бидејќи тоа го правеше ВМРО као партија. Значи тивко ВМРО го правеше. Така да ја не мислам дека овие ќе имаат некое големо влијание ако ВМРО не го бойкотира вториот круг, пошто имаше и такви најави, ако не се задоволни од текот на процесот во првиот круг, дека може да бойкотират. А исто така треба да имаме предвид дека во споредба со референдумот кај што цензусот беше 50% или околу 900.000 гласови, сега е 40% за председателски избори или колку му доаѓа 720.000 гласови, така нешто. Така да ако не бойкотира ВМРО како партија, ја не мислам дека ќе дојде до пропаѓање на цензусот, дека нема да има толкаво влијание овие групации. Што се однесува на другиот дел кој што вие го спомнавте и тоа колку може Дуј да ја испорача гласови за СДСМ. Сега ако ги гледаме бројките колку е реалната сила на Дуј, во 2016 имаше околу 85.000 гласови и тоа со се тие гласачи не знам колку беа 3-4.000 од диаспората, на локални избори исто така имаше околу 85.000 или околу 35% од сите гласови на албанците. Така да тоа е бројката околу што она би можела да ја испорача, но ако се уште ја има таа сила што имаше лани на локалните избори. Затоа викам дека психолошка граница дека е 50.000. Вториот момент е дека председателските избори, барем кај албанците, се доста поразлични од парламентарните и локални. Што се случи во 2009 година, на истиот ден имаше и председателски и локални избори. На локални избори Дуј ги доби скоро сите општини, а на председателски, значи, губеше од Тимер Салмани 2:1. Значи, и гласачите на Дуј, кои што знаат дека нема ништо да добиват, ништо да губат во председателски избори, си гласат како што сакат. Така да, мислам дека може да се случи и тоа, да голем дел од гласачите на Дуј да воопшто да не излезат или да гласат за Верим Река. Али се согласувам дека ако Дуј не може да испорача, ја мислам дека нема да може да испорача, тогаш се треба да се прашува кај е волјата на албанци. Колку гласови Верим Река би можел да во тој случај би можел да земе во првиот круг? Па не може да знаеме, значи ако ги гледаме пак да речам резултатите од локалните и парламентарните избори, овие две партии што го поддржуваат има околу 100.000 гласови. Меѓутоа има еден феномен, мислам дека тоа се случува и во албанскиот или и во македонскиот кампус, дека опаѓа бројот на тие што излегуваат на избори, тоа е поради фактот што мислам дека голем број се иселуваат од државата и не знаеме дали продолжува се уште тој тренд или не. Значи, ако се држиме на бројките од последните избори, значи, реално е да се очекува барем 100.000 гласови. Меѓутоа, ако го гласат, да речеме, и дел од Дуј, од ова крилото на БЕСа што е на власт, од ДПА, плюс мислам дека со неговиот бекграунд, како
како професор по меѓународно право, меѓународни односи, кој што, не знам, специализирал во Харвард, предава. И сам може да влече гласови и другите етнички заедници, исто како и марселмани. Значи, ништо не е чудно. Значи, да. Рано е, сепак е рано да видиме и некоја анкета. Да, некакви проценки. Веројатно има минус 20.000 гласачи од последното изјаснување на граните до следното изјаснување, бидејќи веројатно толкова бројката на тие што се селиле во меѓувреме. Меѓутоа, генерално, председателските избори ја немаат мобилизаторската моќ, колку што ја имат парламентарните или локалните. Значи, најголема мобилизаторска моќ имат парламентарните, локалните и на крај се председателските. Затоа, ем се спушти цензусот на 40%, што е предпоставени 50% тие што живеат во Македонија, ем од 2009 сите се одржуваат заедно со некои други избори, дали локални, дали парламентарни избори, за да се стигне до посакување од цензус од 40 и неколку проценти. Значи, исклучително тешко ќе биде. Со целиот блок што ќе го напад политичките партии. Дека ВМРО ќе се обиде да покаже дека се погубни политиките на заевизмот. Дека СДСМ ќе се обиде да го легитимизира преспанскиот договор. Дека Алијансата ќе се обиде да демонстрира дека е водечка политичка сила меѓу етничките албанци. Ќе биде многу тешко, пошто ја нема таа мобилизаторска моќ на председателските избори, како што има на сите други избори. Патам, тоа беше една од причините за неуспехот на референдумот. Затоа што немаше таа мобилизација, осим на телевизија. На телевизија имаше секојден настани. Ама на терен ја немаше таа мобилизација, што е необходно да излезат 900.000, 800.000, колку е потребно. Да, меѓутоа, за разлика од референдумот, сега сите партии учествува. ВМРО до крај не признаваше дека повикува на бојкот. Тука имаме интерес. Али видете, во насока на тоа што го викавте, потполно се согласувам. Еве, например, пред мене ги имам бројките од 2009 и 14. 2009 у првиот круг имаме 57% излезност, во вториот 43%. Зошто? Зошто првиот круг се одржаа локалните избори. 2014 имате обратни бројки. Значи, во првиот круг 49%, во вториот 54%, и тоа е затоа што во вториот круг од 2014 имаше и парламентарни избори. Така да, сега, кога нема ни локални, ни парламентарни, само чисто председателски, ќе биде, значи, проблематично да се постигне и тој цензус, меѓутоа, јас сметам дека ако и ВМРО и СДСМ активно учествуваат во вториот круг, дека ќе се постигне. Ако има некој сценарио за тивок бојкот, за да се оди потоа на парламентарни избори, да, тоа значи, е има и такви, тоа се може да. Ја како што гледам, значи, ВМРО подготвува терен, го остава отворено можноста да го бојкотира вториот круг, пошто се повикува во можни нерегуларности, наводно како што имаше у референдумското гласање. Првпат не беа спомнати во невозможно е да не се случи. Ако, да речеме, ВМРО има добар резултат во првиот круг, али знае дека ќе губи во вториот, може тивко да бойкотира, да се оди повторно на парламентарни. Значи, така, не може да се бойкотира. Многу бано, но ако еден од кандидатите, ќе влезат два кандидати во вториот круг, ако едниот од кандидатите има значително водство, пред другиот кандидат, јас како гласач на тој што губи, најлесно ќе ја постигнам својата цел, да во вториот круг не излезам на гласање. Ќе зависи од тоа што се случува во првиот круг. Не, ама ако е голема разликата, која е мотивацијата на мене како гласач на кандидатот 2, да излезам на избори која сигурно мојот губи. Тогаш која мојот сигурно губи и другиот нека изгуби. Ја мислам дека, например, во 2009 имавме таква ситуација. Еве, во првиот круг Любомир Фрчковски доби околу 202.000 и во вториот има 260. Значи, многу мало покачување, а имаше само 20 кандидати. Во првиот круг имаше 7 и тоа е поради тоа што се немаше мотивација да се излезе кога знае дека ќе изгуби.
Добро, тоа, имаме многу... Тоа, значи, зависи како ќе бидат резултати од првиот круг. Многу... Според тоа ќе ја дефинират и различна кампања. Иако политичката цена на бојкот во втор круг од ВМР е уште повисок од колку за референдумот. Не. Ама се, збориме дека партиите владеат со сите нас и ние кога ќе стиснат Христијан Мицковски, Зоран Заев дугме, ние сит и Али Ахмет и сева, ние ќе излеземе на гласање. Само што кажа, дека тие што гласале за дуи, гласале за име со мани. Да. Значи, ама нека еден дел, тоа се случува. Ама добро, ама еден дел, ама еден дел, што и да напад партиите, нема да допрат. Нема да допрат. Затоа што сепак, нели сме граѓанско општество, нели само ја си правиме проценки. Значи, дај да се одлучиме. Или сме општество кај што партиите стискат на дугме и кизва да 900.000 гласачи. Ма не е така црно-бело. Не, има тоа... врз одреден дел од електоратот, врз одреден дел немаат. Како не, така не, сега ако едниот кандидат води 100.000 гласови во однос на вториот, друга ситуација. Дека шанса нема вториот кандидат да ги мобилизира луѓето да излезат на вториот. Кој шанса нема? Ама тие милитанти што се партиски, сега не знаеме колку се, тие така функционираат. Значи еден дел, да. Има луѓе со различна мотивација, со различна дисциплина. Да. Мора сака да се пофали со ама не ги одлучуваат изборите, само што зборевме дека сите кампуси избраа професори над партиски за да стигнат до ние другите, не до милитантите кои функционираат на дугме. Тие не може да го исполнат ниту цензусот, ниту победата. Не знаеме што подготвуваат за да ги привлечат, очигледно дека да. Да, мислам дека е предано за тоа. Да. Тука ќе направиме една куса пауза за реклами и се враќаме на дебатата. Гледате Топ Тима на ваша страна, дебатираме за председателските избори. Марковиќ, колку председателските избори може ќе бидат тест за владата на Заев, за неговото двегодишно владење? Колку се ова, сите овие критики, скандали што се случуваат околу непотизмот, вработувањата, па и договорот од Преспа и века и опозицијата, ке влијат Мицковски вели, ако не успеат председателските, ке имаме парламентарни избори. Има комбинација на два фактори. Едни се председателските, друго е долго очекуваната и ветувана препорака за отпочнување на преговорите со Европската унија во јуни, кој има големи шанси да не се случи во јуни. Да, и денеска Хан. Предупреди дека извештаите веќе. Ете, јас веќе пред месец и половина слушнав од луѓе од Европската комисија, кои се помалку или повеќе во процесот, дека може би ќе треба да се стрпиме до декември, не се ни тие се уште сигурни, што ќе отвори нова политичка криза и многу тешко... Па што се стрпиме до јуни и до декември ќе се стрпиме? Па да, меѓутоа тоа ќе отвори нова политичка криза, затоа што на луѓето им се смачува од стрпување. Тоа е проблемот и тоа многу лесно ќе биде искористено од опозицијата да се прикаже како неуспех. Не е сигурно и не е известно дека тоа ќе се пап, е неуспех во некоја мерка, но не зависи од нашите внатрешни фактори. Е последица на односи во самата Европска унија. Да, тоа е надворешно. Не нашите внатрешни. Не. Зошто се французите? Многу не ги исполнија по добро. Да видат кај. Не, воред, сакам да кажам дека има кај да се фатат. Ние им даваме аргументи. Им даваме, се согласувам. Меѓутоа, сепак тоа не е последица исклучиво на тоа. Има и екзогени фактори надворешни во самата Европска унија кои повеќе одлучуваат отколку тоа што ни објективно не ги исполнив. Ама тогаш ЕСДСМ не требаше да ветува брда и долини. Значи ЕСДСМ го знае ставот на Франција и дека ние никогаш нема да добиеме датум за преговори дури ставот на Франција таков како што е, и министерката дојде да го каже ставот како добро, што е. Добро, мене не беше пренесено дека никогаш нема да добиеме. Да. Да видиме, не знам. Значи не можам да лицитирам со тоа. Не, апсолутно не. Што кажа министерката тука кој беше? Дека е важно да се спроведат реформите и да се исполнат. Од кога? Од денеска дуќе? Да видиме, да не лицитираме. Не е благодарно да лицитираме, ниту сега да не создаваме ни негативна, ни позитивна клима. Едноставно, тоа може да се случи. И нема да влие позитивно. Туку што рековме дека председателските избори имаат мала мобилизаторска моќ. Тие нема да бидат директна рефлексија на рейтинзите. Меѓутоа, неуспехот, секогаш власта ја чини повеќе од опозицијата. Така да, во комбинацијата на овие два фактори може да се отвори нова политичка криза и притисок за нови парламентарни избори, а за кој најдобар индикатор се сепак рейтинзите на партиите. И можеме да дискутираме дека председателските имало волку гласови, онолку гласови, сакале луѓето на референдумот бил неуспешен, имало пад во меѓувреме од волку и онолку, на крајот сепак ќе се сведе на тоа
какви се рейтинзите непосредно пред одредени парламентарни избори. Ако се случат евентуално неуспешни председателски избори и не го добиеме статусот на, нели, да ги отвориме преговорите со Европската унија, мислам дека ќе има притисок, но дека власта нема да спроведе предвремени парламентарни избори, бидејќи тогаш политичката понуда на владачките партии би била исклучително слаба. Тогаш ќе мора да го чекаме тој фатален декември, новиот јуни, така, за да видиме дали евентуално тогаш можат нешто на гласачите да им продадат политички нешто што претходно им го ветели. Дали требале или не требале да ветуваат, тоа е нивен проблем, не е мој проблем. Така, ти требале да знаат какви се шансите да добиеме или да не добиеме. Дали сме исполнили, не. Дали исклучува тоа, зависи, не. Зависи од многу, многу други земји не исполнуваат ни ден денес како членки на Европската унија, па немаат проблем да бидат членки на Европската унија. На крајот на криштата сите тие приказни околу кондиционалноста и политиката нели на условеност на Европската унија се сведува на нивната политичка проценка која има многу повеќе влијание од тоа колку реформи сме направиле или не сме направиле и функционира на база на награда или одземање на истата, нели, ако не сте послушни или ако не спроведувате, иако нашиот реформски капацитет несомнено се покажува системски како многу слаб. И преговарачкиот капацитет, веројатно. Велики ве прашање, веројатно се договарат се... која го давате главното што го имате за преговарање. Колку ќе се одрази ова на резултатот на изборите, што се случува овие критики кон... Значи, СДСМ се определи за најдобриот можен кандидат да избегне председателските избори и да бидат гласање за владата. Покрај целата захвалност што имаше, благодарност што имаше лидерот на СДСМ кон другите кандидати, секој друг кандидат ќе беше гласање за некој аспект од владините политики. Оливер Спасовски ќе беше гласање за безбедноста во Македонија. Никола Димитров ќе беше гласање за преспанскиот договор. Радмила Шекенска ќе беше гласање за многу предходни работи и СДСМ ја направи единствената рационална оправдана одлука да го избере Стево Пендаровски, кој најмалку од предходните парламентарни избори до сега, беше тргнатна страна, национален координатор за НАТО е нешто што не го поврзува со владата и со нашето гледање дали ова влада е успешна или неуспешна. И од таа гледна точка е да се направи што можеше да биде направено за да председателските избори не се претврат во референдум за или против владата, што ВМРО ДПМН го посакува. Значи, ВМРО ДПМН... Да, веќе најавија дека во таа насока ќе биде и кампањата. И од тука, целосно се согласувам дека успехот или неуспехот, не дали ќе победи Стево Пендаровски, туку дали ќе имаме председател или нема да имаме председател, е на одреден начин референдум околу владата. Јас не знам како владата после неуспешни референдум, после неуспешни председателски избори, ќе додржи да нема... Мислите дека нема да може до декември, види? Маркович би можела да... Не, во декември би требало... Значи, ние ќе имаме ВД председател... Ако добие, да. Кој ВД председател, колку ќе биде? 6 месеци. 6 месеци. Епа, од мај 6 месеци, тешко дека се до повторно пред декември, да. Значи треба во ноември да имаме нови избори, значи ние нема да имаме добра вест. А во ноември да имаме уште едни неуспешни председателски избори. Сам кон што ќе води, нема више веќе да биде тоа делегитимирање на владата, ќе биде делегитимирање на државата. Прво, значи приметив дека и вие рековте неколку пати избор на СДСМ, се служувате дека е кандидат на СДСМ. И јас исто сметам така за Стево Пендаровски. Меѓутоа, мислам дека не ќе може евентуално во слаб... Е джуниор е помлад партнер во владата. Сепак, мислам и со слаб резултат, значи не може да се извлече СДСМ од одговорност, а иако не знам дали тоа беше смислата на тоа што го викавте најдобар кандидат или погрешно ве разбрав. Меѓутоа, во случај на слаб резултат, СДСМ не може да се извлече во тоа дека не беше партиски кандидат. Не. Значи, пошто се влада, секако ќе бидат одговорни. Да, да, да. Иако единственото неуспешно сценарио би било кога би било неуспешно, би биле неуспешни изборите, но разликата меѓу кандидатот на СДС и ВМРО би била огромна.
И тоа може да биде во полза на СДСМ, например. Тоа е единственото сценарио на неуспешни избори кои им одговара. Во случај да бойкотирам, не знам успеат да ја одгледат на референдума, тоа што интерпретираме сите како што сакаме. Не ќе биде голема разликата, нема што да интерпретираме, Сашо. Но тоа нема да се случи според мене. На референдумот тоа 600.000 против 30.000. Во секој случај, значи да се вратиме на предишното прашање, ја мислам дека да, реално ова е мерење на рейтинзите на партиите, без оглед на тоа што се вика дека се надпартиски кандидати. Ќе биде интересно, бидејќи последен пат, кога се мереа на избори, СДСМ ВМРО, па и ДУИ со албанската опозиција, беше од 2017, која беа, мислам, во октомври, така, локалните избори. И тоа беше многу поинакво време. ВМРО, се уште беше начело на ВМРО Никола Груевски, а од тога што се случија многу работи. Дојде Ивор Миц, овој... Христијан. Се збуни со името на новинарот. Го имаме преспанскиот договор, го имаме слабиот одзив во референдумот, така да мислам дека многу работи од тогаш се сменете. Иначе, ако имаме сличен резултат, Стево би требало лесно да победи, меѓутоа мислам дека нема да биде баш така. Во секој случај, значи, резултатот на овие избори ќе се толкува низ призма на тоа на ретинзите на партиите, и ќе влијат на тоа што ќе се случи на евентуални парламентарни избори и да бидат редовни веќе се идната година, не и толку касно. Рековте зошто е добро Кликовски, што Пендаровски е кандидат, зошто е добро Силјановска, има толкување дека е добар кандидат, бидејќи не ја поистоветуваат, не ја поврзуваат, не ја воопшто со ВМРО, најмалку со претходното раководство. Значи, на ВМРО и дека тука Мицковски успешно ќе ја избриша таа. Значи јас се обидов да го кажам дека сите партии се обидуваат за да излезат надвор од тие нивни максимални перформанси како партии да најдат кандидати што можат покрај нивната изборна бројка да постигнат плюс малку независни плюс од другите етнички табори. Но ќе може ли товарот од предходното раководство со неа да го избришам? Значи, јас многу го ценам Владко Ѓочев. Меѓутоа, Владко Ѓочев ќе беше кандидат кој ќе мобилизира ВМРО-ДПМН. Нема шанса да мобилизира етнички албанци или независни гласачи. Не го знам капацитетот на Гордана да мобилизира етнички албанци, а верувам дека и политичката платформа со негација на преспанскиот договор ќе биде многу тешка да се обеќа кон етничките албанци. Меѓутоа, Гордана Силјановска ќе биде исклучително добра да мобилизира дел од гласачите, незадоволните гласачи на СДСМ од Скопје. Затоа што кај Гордана Силјановска многу интересно како кај Ѓорги Иванов. Ѓорги Иванов и Гордана Силјановска се незадоволни припадници од едната страна кои прешле на другата страна. Гордана беше на страната на професорскиот пленум. Значи, пред две години демонстрираше против ВМРО, политиките на ВМРО ДПМН. И како носител на тие карактеристики, дека сега е кандидат на ВМРО ДПМН, се предпоставува дека симпатизирате на ВМРО ДПМН со тоа што партијата вели овој нашиот кандидат ќе гласа од наземе, сепак има еден капацитет, посебно во Скопје и другите урбани центри, Битола, Прилеп, Охрид, може би, да привлече дел од кандидатите кои беа незадоволни од политиките на Груевски, во образование, во здравство, во се што се случуваше, а од друга страна се незадоволни сега од тоа што се случува со... А зошто тогаш во фокусот го и е преспанскиот договор? Од една страна признава дека како професор по уставно право таму нема што да се менува, од друга страна најавува некакви комисии, судски разврски. Ама се видите, значи можете да формирате една понуда што се уште ќе биде активна за незадоволниците од СДСМ кои се делно незадоволни од преспанскиот договор и ова цврстата структура на ВМРО ДПМН која реално не секне со договор. Значи, надвор партиското ководство. Значи,
Гордана Силјановска нема начин да декларира дека би го прифатила преспански договор, затоа што тој веќе ратификован, како што го направи тоа нова демократија во Грција, пошто тоа би било предизвикало големо незадоволство од цврстото јадро на ВМРО ДПМНЕ кој го отворува договорот. Од друга страна, целосното отворување може да предизвика незадоволство кај други. Тенок балансе. Значи, се обидува, има е на игра со зборови, дека она би можела да најде многу правни недостатоци. И ги најде. Тоа ме враќа на првата поента на почетокот. Знаете што е сега со професорката, да речем, предизвик во кампањата, токму ова што го дискутираме. Од една страна имате, го имате тој објективен политички процес кој е при крај. И кој сакале некој елем, морате да го прифатите. И не можете да го вратите назад. Од друга страна, морате на ова тело кое Сашо го спомена да му кажете дека не сте задоволни со исходот на тоа што се случило. И сега видете што се случува. Мицковски нуди кандидатка која пробува да се приближи кон либералниот центар и да земе од овие независни од неопределените гласови кои ги дискутираме, посебно нели во Скопје, иако не гледам зошто во другите градови не би било тоа случај, сега професорката е во ситуација да мора да најде наратив, некаков дискурс политички со кој нема да го изгуби тврдото јадро на луѓе кои се автентично против договорот, не само инструментално, туку и реално. Така, рационално гледано. Колку е можно тоа во една кампања смисла, да се балансира? И во таа смисла се работи за наратив. Но ефективно, не мислам дека во случај на стапување на позицијата би можеле процесите реално да се вратат назад. Да, подготвува тирен, дека тоа не можете, не можете реално да го вратите назад или тешко. И за крај, да... Ако можам да додадам, јас баш за ова во една колумна пишувам дека во овој момент, значи, ВМРО има проблем со нејзиниот идентитет. Значи, прво беше националистичка партија, кога дојде Груевски, значи, имаше еден имидж на, да речеме, технократска, меритократска партија и со тоа доби голем дел од овие урбани, да речеме, гласачи, но на крајот повторно се врати кај некои по-националистички ставови. И сега ќе мора да најде баланс меѓу едното и другото, а преку овие избори мислам дека ќе може горе-доле да гледа и кај е мнозинството на нејзините гласачи, дали во првото или второто. И во таа смисла овие избори би може да влијат и во идентитетот на самата партија во иднина. Например, ако Гордана Силјановска има добар резултат, ако има добар резултат, например, во Скопје, да речеме, и во урбаните центри, може пак да се врати кон тоа, да речеме, десница на центарот, наместо... Значи, Гордана Силјановска покрај политичкиот бенкот, поштедна работа е раскин од предходната политика, да може да помене, а тоа е затоа што е жена. Може би не на шминкана, може би не носи накид. Може би не изгледа либерално и не знам, меѓутоа, самиот факт дека е жена е веќе раскин со делот социјално-конзервативните политики што ги промовираше ВМРО ДПМНЕ за времето на Груевски. Да, за тоа и реков, нели нејзиниот избор е практично за Христијан Мицковски, меѓутоа и за Македонија. Велики, сепак сме ние една конзервативна патриархална структура. Кандидирањето за жена за една од трите врвни позиции. Ние во историјата не сме имале да биде жена една од трите врвни позиции во Македонија, од трите врвни, веројатно од петте врвни позиции. Гледаме и по застабилноста на жените. И за крај, каква кампања очекувате, Несими Кусо? За разлика од претходните председателски избори, мислам дека нема да биде толку тензично и драматично. Тогаш имавме една фингирана криза. Груевски зборуваше, дајте ми 6-3 пратеници да не бидам оценит такви работи. Така да, мислам дека ќе биде помирна. Мислам дека фокусот на Гордана Силјановска и на ВМРО ќе биде тоа да се атакува преспанскиот договор и СДСМ како носител. СДСМ да ги потенцира овие интеграции во НАТО и ЕУ и Блерим река, очекувам да има позитивна една позитивна кампања, зашто реално нема
да речеме од албански, од албанските партии што се на власт конкурент, така да. Кликовски, кога велиме професорска битка тројца, еве професори, негативната кампања како да отпаѓа или ќе можете да одолеат партиите? Па ја колку што се секем на дуелот од минатите избори, каде што исто така беа повеќето професори, ако добро се секем, беше исклучително водена во ракавици. Никој не ги изводи ракавиците да започне оште битка. Мене ми малку криво што немаме кандидат надвор од мейнстрим, од главните текови на политичките партии. Ке беше многу фасинантно, например, ОДП да излезеше, да се охрабеше, да излезеше со кандидат. Додека беше за мене фасинантно, јам ди бајам да се осудеше да собере 10.000. Бидејќи тоа ќе видевме колку протест има во нашето општество, против главните политички партии. Очекувам, да, со тоа што не мислам дека. Очекувам дека самите избран примерот. Протестот не бива примерот си. Битно е да се искаже протестот. Мислам дека самите кандидати немаат капацитет да водат негативна кампања, што не значи дека политичките партии. Меѓутоа, и во моментот на социјалните медиуми доминира негативната кампања. Бидејќи на крај председателот е одговорен за надвршна политика на безбедност. И за безбедност. Па што кампања ќе направите за надвршна политика и безбедност? Стево Пендарски вика ќе ве обединам сите за НАТО и ЕУ. Па ние сме обединети за НАТО и ЕУ, за допрва после 27 години и 80% граѓани кои се за НАТО и ЕУ, некој ќе не обединува по. Добро, се што не ги знаеме главните поинти. Сакам да кажам, мислам дека лесно ќе им се случи на политичките партии да клизнат во негативна кампања, овој бил за Сорос, овој кажа вака, не се качил во Кингерот, овој кој бил амбасадор проноверил фондови и така натаму, и така натаму, и така натаму, што ќе биде за несреќа на сите, пошто сите партии во моментот прво треба да исполнат една работа, а тоа да има над 40% граѓани што ќе гласат на изборите за да зборат за успех. После тоа ќе гледаме кој ќе биде успешен кандидат. Со негативна кампања тешко до 40. Марковиќ. Ако биде многу млака, не е добро за цензусот, а мислам дека меѓу кандидатите нема да биде жестока. Ако биде премногу негативно, исто не е добро за цензусот. Иако мислам дека главниот мотив во целата приказна е тоа што по преспанскиот договор и сите потреси кои беа околу него има една комплетна издишаност на општеството. Во таа смисла, спласна комплетно возбудата и мотивацијата. Можеби не е деполитизација, меѓутоа е недостаток на мотивација, што е исто така опасно по цензусот и по успешноста на изборите. Така да се согласувам дека веројатно меѓу партиите ќе биде прљава, меѓу кандидатите очекувам да биде цивилизирана во најмала. Познавајќи ги луѓето кои се кандидирани, не мислам дека ќе оди под одредено ниво на комуникација. Така да јас а социјалните мрежи се социјални мрежи, таму омразата лесно прераснува, нели, излегува од контрола, негативните квалификации се поситосно и многу е лесно за анонимни профили тоа да го правите, но тие не се баш до толку индикативни за тоа како остатокот од кампањата ќе се овој останува на партиите, да видиме што ќе смислам на вистина да сме сосема на крај. Само една реченица, значи пак имаме проблем дали ќе го постигнеме цензусот, но мислам дека крајно време е да размислуваме и за друг начин на избор на председател. Или намалување на цензусот. Благодарам за учеството во вечерашната емисија. Тука е крајот на Топ Тема на ваша страна. Останете на Телма, имајте убава вечер.